Од сега за цената на водата нема да одлучуваат јавните претпријатија. За неа ќе одлучува Регулаторната комисија за енергетика, која до 15 ноември треба да изготви тарифник. Критериумите според кои ќе се одредува цената на водата веќе ги има и во основа цената ќе биде не повеќе од 3% од приходот по глава на домаќинство. Ова во никој случај не е доволно јасно. Напротив, внесува многу неизвесности во критериумите, бидејќи не сите имаат еднакви примања, за да може плаќањето да биде според споменатите критериуми по глава на семејство. Од овие причини и граѓаните се веќе загрижени. На добро не иде, него на лошо. Да поевтинува не верувам за поскапнувањето. Ќе ја качат. Тоа 100%. Освен за граѓаните, неизвесност има и кај вработените во јавните претпријатија, зашто во основа според цената на водата во главно се креираше и успешноста на работењето на претпријатијата. Сега сѐ ќе биде во рацете на регулаторна комисија, што со други зборови значи и судбината на вработените во јавните претпријатија. Инаку, и досега граѓаните се жалеа од високите цени на водата, но издржан е и фактот дека водата и нерационално се трошеше. Новите цени веројатно и ќе ги опаметат граѓаните. Во моментов, во регионот најскапа вода плаќа Кочани, 35,5 денари за метар кубен, Штип 35, во Делчево цената на водата е 26 денари, а во Берово 28, во Виница 23 денари за метар кубен. Новиот тарифник од 1 јануари 2018 ќе важи за општините со над 10.000 жители, додека сите останати водата по нови цени ќе ја продаваат од јануари 2019.